Проектот за реконструкција на поранешниот офицерски дом во градска куќа се реализира, но работите одат забавено. Работници од фирмата изведувач се на терен. Во моментов се работи во дворот, се расчистува просторот, се поставуваат и вичници за патеките и тревнатите површини. Градската куќа ќе се прави покасно. Прво општината треба да изработи идеен проект, како таа ќе изгледа. Според првично планираното, таму ќе биде сместена салата за венчавки. Велешките пратеници ќе имаат канцеларии за средби со граѓани, а градоначалникот тука ќе ги пречекува делегациите кои ќе доаѓаат во посета. Она што сега е во фаза на реализација таму, според моите сознанија, според моите информации, е расчистување на просторот во смисла на реновирање на дворот од поранешниот офицерски дом, додека за реконструкцијата на самата градска куќа ќе треба да се изработи нели идеен проект, архитектонско решение како таа да изгледа и сето тоа. Објектот кој е во центарот на градот, не една од најатрактивните локации, е честа тема на разговор помеѓу граѓаните на Велес. Поделени се мислењата кај нив околу оваа идеја, дел ја поддржуваат, велат дека градот ќе добие репрезентативно место, други пак се против. Сметаат дека на Велес му недостига угостителски објект од таков тип, како што до неодемна функционираше овде. Па супер, одлична идеја. Да, може да се направи. Да, така му фали на град. Тоа што е како културно наследство, така да би можел да биде. Најдобро решение беше, знаеш, да се остане кој што треба. Луѓето нема кај да одат. Ја мислам како порано што ти беше поубаво ќе беше. Многу убав објект. Беше старото офицерски. Требаше да се сочува, но не го сочува. Па ова е најголемата грешка. Што треба да биде? Ако што си беше офицерски дом, да се биде па офицерски дом да се беше. Како што си беше, си има кафана. Како што го памтиме пред 50 години, 60. Од кога ќе се уреди објектот, ќе стане репрезентативно место за граѓаните, каде ќе поминуваат поголем дел од слободното време, сметаат надлежните. Затоа барем за сега се отфрли идејата дел од 500 метри квадратни корисна површина да се пренамени во паркинг простор. Општинската организација на Црвениот крст го реализираше годишниот план за крводарување. По изминати 7 месеци од годината собрани се предвидените 1860 крвни единици. Според секретарот на Велешкиот Црвен крст Миле Маджаров, традиција е велешките крводарители многу порано да го исполнат годишниот план за крводарување. Планот од 1861 крвна единица кој што изнесува треба да се соберат за целата година, ние за две крвни единици го имаме натврлено заклучно со месец јули, односно тековниот план е остварен, тековниот за 7 месеца е остварен со 172%. Така да во наредните месеци се што ќе се организира, секоја крвна единица е, ќе значи надфрлување на овој план, меѓутоа секако за Велес остварувањето на планот е скромно ангажирање, скромна активност. Повеќе години наназад остварувањето за Велес значат околу 200 па и над 200%. И покрај реализацијата на годишните планови за крводарување од Обштинската организација на Црвениот крст велат дека добро е да се има и поголеми залихи со крв. Медицинската наука се развива, па има потреба од оваа течност, вели секретарот Маджаров. Токму поради ова, Црвениот крст прави напори секоја година да го зголемува бројот на нови крводарители. Во последните години работиме на тоа да има поголем број на крводарители на крвни единици од број на крводарители. Сакам да кажам, значи не сакаме да афирмираме дарување од ист крводарител, ами да го зголемиме бројот на доброволни дарители на крв, бидејќи крводарувањето треба да го сфаќаме како граѓанска должност. И во тој смисол, ако би успеале многу повеќе да го зголемуваме бројот, еве само да кажам еден податок дека ако секој здрав човек, секој граѓани кој што е здрав и може да дарува крв, ако во својот живот даде три пати само крв, тогаш ќе има доволно крвни единици. Интересот за крводарување велешани го покажа и на последната летна акција. Крв даруваа скоро 300 луѓе. Со оваа бројка, Велешкиот Црвен крст по неполни 8 месеци собра над 2000 крвни единици. Од Институтот за трансфузиона медицина велат дека според бројот на жители, Велес е лидер меѓу градовите по бројот на крводарители. Секој месец нашите екипи престојуваат тука и на помали акции.
со полициската станица Веле, со Чашка имавме одамна и секогаш велешани даваат некаде околу 5% од населението во Веле здарува крв, што е над македонскиот просек. Од Обштинскиот Црвен крст велат дека секоја година се зголемува бројот на нови крводарители. Така, дури 15% од собраната крв во текот на годината е дарувана од млади луѓе. Само 51 бруцош се запишале на четирите факултети во Велес. Слаб е интерес од запис во прва година на високото образование. Од слободни 240 места на факултетите, од кои 130 за редовни, останатите за вонредни, се запишале само 50 на студенти, од кои 44 се редовни. Најмногу запишани има на дисперзираните студии на Факултетот за информатички и комуникацијски технологии од Битола. Таму од предвидените 50 места, половина се пополнети на одсекот информатика и компјутерска техника. Освен редовните запишани се и тројца вонредни. На Технолошко-техничкиот факултет, чии простории се преместени во зградата на поранешниот хотел Вила Зора, во државна квота се запишани само 12 студенти од предвидените 40. Таму настава вонредно ќе посетуваат уште 4 студенти. Слободни места останаа и на дисперзираните студии по сметководство и ревизија на економскиот факултет при УКИМ. Во првиот круг се запишаа само 8 студенти во државна квота, иако предвидено е наставата да ја следат 40 студенти. Предавањата на овој факултет се одржуваат во попладневните часови во Средното економско училиште. Намален е бројот на пријавени случаи на семејно насилство во Велес. Според статистиката на Министерството за внатрешни работи, по првото полугодие во градот се регистрирани 4 кривични дела. Во територијата која ја покрива секторот за внатрешни работи пак се пријавени вкупно 14. Во споредба со истиот период лани, бројката е скоро 3 пати помала. Предходната година, по првите 6 месеци, Велешката полиција регистрирала 11 кривични дела семејно насилство. Според анализата на полицијата, сите сторители се мажи. 3 случаи се евидентирани како кривично дело телесна повреда, а еден загрозување на сигурноста. По расчистување на случаите, полицијата открила дека кривичните дела биле сторени во состојба на психичко расстройство. Според статистиката на секторот за внатрешни работи, забележан е пораст на бројот на поплаки во рамки на семејството. Во првата половина од годинава, полицијата регистрирала 67 случаи. Најголем дел од сторителите се мажи, додека пријавата за поплака стигнала од сопругите. Податоците на Велешката полиција покажуваат зголемување на бројот на прекршоци. Просечно секој месец се пријавувал по еден случај. Во истиот период лани, по првото полугодие немало пријави за прекршоци извршени помеѓу членови на семејството. Инаку жртви во прекршоците од областта на семејното насилство се 2 сопруги, еден родител, поранешен брачен другар и лице од вонбрачна заедница. Екипи на противпожарната единица и местното население синоќа успеаа да го локализираат пожарот кој избувна помеѓу селата Иванковци, Мамутчево и Милино. Огнот кој се појави во попладневните часови, благодарение на ветерот, брзо се прошири на површина од скоро 15 хектари. Гореше сува трева, грмушки и нискостеблести растенија. Која е причината, дополнително треба да се утврдува, но на прво место секогаш се посочува човечкиот фактор. Според надлежните, на лице место денеска ситуацијата е добра, огнот е целосно изгаснат и нема забележани случаи на нови жаришта. Токму вчерашниот пожар помеѓу овие 3 села е најголем кој ова лето се случи на отворен простор во Велешкиот крај. Од противпожарната единица во градов вела дека бројот на пожари во последниве 2 години драстично е намален. Затоа детектираат 2 причини: релативно подобрите временски услови и многуте врнежи, но и бројните едукации со земјоделците и мештаните, на кои им се укажува да не ги палат старништата, затоа што тие се причина за избувнување на 80% од шумските пожари.